Општина Радовиш потпиша договор со фирмата Електроект за третман на електронски и електричен отпад. Според инфослужбата на Општина Радовиш, станува збор за лиценциран колективен постапувач со отпадна електрична и електронска опрема и отпадни батерии и акумулатори. Единицата за локална самоуправа доби донација од еколошка станица, четири метални корпи за отпад од електрична и електронска опрема, девет пластични корпи за отпад од електрична и електронска опрема и седум туби за отпадни батерии. Опремата е распоредена во основните училишта, во Општинското средно училиште и во Единицата за локална самоуправа. Еколошката станица пак е лоцирана во кругот на комуналното претпријатие, јавно претпријатие Плаваја. Во наредниот период, од Општина Радовиш велат дека ќе следуваат предавања од стручни лица за учениците од основните училишта и од средното образование, како и доставување брошури и друг промотивен материјал за подигање